Се пехарите во минатата деценија што ги освојуваше неговиот состав. За екипата на Штип УГД на позиција техничар Амир Абас Моради, заедно со Магди Апкар и Магди Задмарта. Тоа се од блок во натпреварот од полуфиналето против Работнички. Тиме Ричлиев, запрене Омхени, одбрана против него, ќе значи многу за штипјани. Ова е блок на Задмарт, акција заврши на четврти метар. Омхени. Па Моради за Задмарт. Еве го успешен по блокот и од напад. 3 спрема 1. Предност за штипјани. И ќе оди на сервис Магди Задмарт. Знае да одсервира високо, да ја прочита акцијата Хенкс. Па сега Омхени и сега тој фатен во блок. Малку да се рехабилитира Задмарт. Затоа што три пати Омхени успеа да го залепи. Втор блок за Штип УГД, 4 има екипата на Струмица. Прими Апкар, па Задмарт, еве конечно една негова акција за прв поен во оваа фаза. Имаше два блока и една завршена акција во претходниот сет. Резултатот е 6. Добар сервис, за да биде ставен под притисок ривалот, но одлично прими Костадин Ричлиев. Па напад на Задмарт, пасивен блок на струмичани. Хенкс оди на девети метар, тука е Апкар. Уште еднаш Задмарт, негова позиција, го освојува овој поен. Знае дека не му оди како што посакува и не форсира премногу, но значаен поен, за да се сочува разликата од 5. Треба уште многу да се игра. Еве го Моради, ја спушта топката. Е, сега прочитаа струмичани, па Алексов на девети метар. Хенкс е тука, не прими баш идеално. И затоа ќе има шанса за нов поен Штип УГД. Пајп, Задмарт. 16-12. Е, конечно, атракција, знае да игра Пајп, Задмарт од втора линија, односно Моради да игра со него Пајп. Еве како во овој случај. Тргнува третиот сет од финалето со напад на Задмарт. Удри во блок. Па уште еднаш иранецот, сега успева да префрли, да пласира. И за него седми поен. Имам впечаток дека се враќа полека во игра. Омхени. Прими Алексов и тоа одлично, па Моради, убава топка за Задмарт. Поен број 8. 1-1 во сетови, 2-1 во третиот за Штип УГД. Убаво решение сега на Моради, меѓутоа тоа не е негова работа. А успеа совршено да ја прати таа топка блиску до мрежа, до Моради, еве го Задмарт, негов прв ас. Реков дека имам впечаток оти полека влегува во ритам. А еве го Задмарт за 8-8. 4 поени за Задмарт во третиот сет. Сѐ уште не е на врвно играчко ниво на овој натпревар, меѓутоа уште еднаш Мирачиев, па Васе Михаилов на прием. И сега Задмарт прочита, го изблокира овој напад, 12-ти поен на Задмарт, меѓутоа ете доцна финишира составот на Штип УГД, иако спаси три сет топки, ова е сега Омхени на сервис. Па Санев, многу подобро, убедливо. 13-ти поен за Задмар. И Атрактивно. Оставен на единачен блок. Овој пат добро решение на Моради и тука не можеше да направи ништо Конор Хенкс. Задмарт. Ова е ас. Остави еден простор Струмичани кај коректорот да брани. Го погоди овој сервис Задмарт. Е, уште еднаш, далеку од Васимик, ако веќе не може да направат самите голема разлика што би била доволна да играат мирно за 2-2. А еве сега е 8-8. Со овој блок на Задмарт. За него 15-ти поен. Запрен е Омхени, меѓутоа тунижанецот душа му извади на... Сега и Тиме Ричлиев на вистинското место. И ова оди преку мрежа. Па Задмарт, мислам дека е во глава ова на Омхени за 9-9. 16-ти поен за Задмарт. Така е, жестоко и во главата на противничкиот играч. Еде колку високо скокнал Омхени, правејќи го овој блок, се извинува Задмарт, се разбира, тука нема намера. Сервис по паралела, прими Задмарт. Еве го Алексов, се враќа оваа топка во полето на Штипјани, па уште еднаш Задмарт за 10-10. Еве влегува во серија Задмарт, ова е веќе негов петти поен во четвртиот сет, со тоа што имаше блок, ас и три поени од напад. Апкар Ричлиев низ средина, Славен Аков. Еве го Костадин Ричлиев, добро поставен, се одбрани, шанса за контра, успешна Задмарт. Три разлика, 18 поени за иранецот, се изравнува со Алексов и време е за тајм-аут на Кире Ричлиев. Прв тајм-аут воопшто во резултатот. Владо Милев прими Костадин Ричлиев. Па еве го Задмарт, успева да го освои овој поен. Влегува во ритам, сега е тој прв стрелец, реализатор на Штип УГД со 19 освоени поени. Седум од нив во четвртиот сет. Тунижанецот на сервис. Знае да распали. Добар прием. Моради, па тргнува во напад Задмарт. 22-18. Ја брани предноста составот на Штип УГД. Еве ја завршницата на Задмарт. Негов два, Славен Аков. Направи еден брейк Струмица на негов сервис. Моради, Задмарт уште еднаш, каде е ова? Во поле. Прецизна топка, вели судијата Ристовски. Поен број 20 за Задмарт. А плус 2 за Штип УГД. Ова супер интересна завршница на четвртиот сет. Убаво, по паралела, нема дилеми дека оваа топка внатре. Па еве го сега Омхени во блокот на Задмарт. Најдобро е вака да се прават брейк поени, поени на сопствен сервис. Веќе четврти блок во овој сет за Штип УГД. 12-ти на мечот. Осум има составот на Струмица. 20-17. 5 поени за Штипјани да израмнат на 2-2. Прием на Васи Михаилов, па Тиме Ричлиев, тешка позиција за Конор Хенкс. Еве уште една шанса за контра, Задмарт, блокаут, 21-17. Сега сѐ му поаѓа од рака на Задмарт. Ова е неговиот вообичаен ритам со кој што тимот на Штип УГД може да го добие овој сет, да го продолжи натпреварот. Повторно тајм-аут Кире Ричлиев. Уште една Славен Аков. Па завршница Задмарт, се враќа оваа топка во полето на Штип УГД. Еве го Тиме Ричлиев, па Омхени, меѓутоа прочитана е неговата намера. Еве блок и на другата страна за 1-1. Санев. Прими Васе Михаилов. Па еве го Омхени, фатен во блок. Ќе стигне Владо Милев, продолжува поенот. Се враќа топката сега кај тимот на Струмица. Нова шанса за брейк поен за Штип УГД. Успева Задмар. 26-ти поен. 10-6. Се урива ли барем привремено империјата?